Velikdenski vikend во Трговско-забавниот центар Кам Вилидж. Многу забава. Со мене Жанко Зржголавовски. Хуманитарна продажна изложба на стики на цртани од моите другари течињата од основното училиште Григор Прличев. Надпревар во карчење со јајца и многу изненадувања. Сабота од 12 до 14 часот. Великденски викенд во Трговско-забавниот центар Кам Вилидж. Поранечен отекс.